Трет по ред пораз на Осогово, овој пат од екипата на Беласица во Струмица. Струмичани со рутинска игра, без многу напор, победија со 2:0, бидејќи повеќе и не им требаше со оглед на импресивната гол разлика што ја имаат, 66 постигнати и само шест примени голови. Со овој пораз Осогово заврши на петото место, кое, кога сѐ ќе се земе во предвид и околностите, е над очекувањата. Секако дека амбициите на клубот беа поголеми од оствареното, но реалноста е дека играчки жолто-сините не беа ништо подобри од лани, што се виде и од дуелите со Беласица, Плачковица, па и Каменица, Саса и Овчеполе. Слога 1934 одигра според можностите и не е изненадување тоа што е во друштво на екипи од дното на табелата. За Виничани ќе биде предизвик на пролет да го остават зад себе барем Рудар од Пробиштип, а тоа значи задржување на сегашната 13-та позиција на табелата. Во последното есенско коло Беласица го победи Осогово со 2:0. Слога 1934 и Василево одиграа нерешено 2:2. Каменица Саса минимално го победи Рудар со 1:0. Плачковица немаше проблеми против Брегалница Голак и победи со 2:0. Напредок Здравје го изненади Овчеполе, совладувајќи го со 3:2. Работник загуби на свој терен од Тиверија со 0:1. Брилик Конче и Кит-Го не го одигра натпреварот, кој се регистрира со службен резултат 0:3 за Кит-Го Пехчево. Екипата на Малеш во ова коло беше слободна. Есенски шампион е Беласица со 39 бода, следи Плачковица со 33. Каменица Саса има 31, Овчеполе 28, Осогово е на петата позиција со 27 бода. Пет бодови зад него е Кит-Го Пехчево со 22, Напредок Здравје е седми со 21 бод, Брегалница Голак има 18, Василево исто така 18, Работник со 17 бода е на 10-та позиција, 11-та е Тиверија со 17, Малеш е 12-ти со 15 бода, а на дното се на 13-тото место Слога 1934 со 10, исто колку што има и Рудар, 10 бода, и последен е Бирлик Конче со нула бодови и гол разлика 05-94. Не е утврден датумот кога ќе започне пролетниот дел од првенството, кое Осогово го отвора на гости против Работник во Лозово.